Почитувани колешки и колеги, почитуван министер, не знам по кој пат укажувам на истово. Одлуката на владата за воспоставување на кризна состојба може да се темели и да повикува само и само на матичниот закон, а тоа е Законот за управување со кризи. Во членот 31, став 4 од овој закон, јасно е утврдено дека кризната состојба може да трае најдолго 30 дена. Впрочем, неслучајно е ограничена на определено време, зашто слична одредба има и за вонредна состојба, имено во членот 125 од Уставот, став 3, се вели дека вонредна состојба може да трае само 30 дена. Следниот став во истиов закон вели дека доколку продолжи кризната состојба подолго од 30 дена, дека владата повторно треба да бара одобрение од парламентот за нејзино продолжување или да прогласи вонредна состојба. Да укажам, веќе 7 години во оваа просторија парламентот неуставно, спротивно на владеењето на правото, во членот 8, како темелна вредност, си потврдува одлуки на владата за 6 месеци и така ние си живееме во бесправна состојба. Да предупредам, неслучајно има ограничување на рокот. По 7 години, не знам, во некоја друга држава, не вонредна состојба, кој знае што би прогласиле. Значи, ве молам, ние мораме да се движиме во рамките на владеењето на правото и јас како правник ви укажувам на досегашното незаконско постапување, ама како што гледам продолжуваме со тоа. Ме чуди како Секретаријатот за законодавство во рамките на владата не нашол сила да му укаже на министерот за внатрешни работи дека одлуката што ја предлага владата е всушност незаконска. Благодарам.